Кога точно ќе биде издадена граѓанската обврзница, премиерот Димитар Ковачевски не знае, иако досега како датуми беа споменувани 1 и 15 јуни. Не би можел да зборувам во име на министерот за финансии и на неговите колеги, тоа се врвни експерти кои што работат во секторот за финансиски систем и сепак ќе оставам на нив кога ќе бидат подготвени заедно да го соопштиме денот. Ковачевски вели дека обврзницата дава големи можности и за граѓаните и за државата. Со издавањето на граѓанска обврзница им се дава можност на граѓаните да инвестираат во развојни проекти на државата, при тоа да имаат загарантирана каматна стапка која јас верувам дека ќе биде поголема од пасивните банкарски камати за депозити. За точниот тајминг на издавањето на обврзницата, за нејзината висина, како и за нејзината росност и каматна стапка, ќе мора да завршат сите анализи кои што се прават во Министерството за финансии, разговорите кои што се прават и со монетарната власт, односно со Народната банка, бидејќи сепак и тие имаат голем значај во креирањето на економските политики, да бидат консултирани. И штом тоа ќе го има министерот за финансии, тогаш и граѓанската обврзница ќе биде издадена. Издавањето на обврзницата значи дека државата од граѓаните ќе побара пари на заем со соодветна камата, кои би им ги вратила во период не подолг од 2 години. На овој начин таа очекува да инкасира 50 милиони евра свежи пари, без при тоа да го загрози банкарскиот сектор со понудените камати.